Македонија денеска останува во портокалова фаза со температура до 40 степен. Сончево и топло време не очекува во текот на денот. Температурата денес од 33 до 40 степени, 40 степени очекуваме и во Скопје, што е како што исто кажате портокалова фаза. Веќе од утре очекуваме постепена промена на времето во текот на денот. Ко нашето подрачје се приближува висински циклон од запад, па така најпрво во текот на денот имаме засилен ветер во западните делови од западен правец, а во источните делови од јужен правец. Позначителна промена се очекува кон крајот на денот, посебно во ноќните часови, посериозна нестабилност и појава на невреме, пороен дожд, силен ветер и појава на град. Во текот на утрешниот ден температурите ќе бидат помеѓу 31 и 39 степени, а позначителен пат на температурите ќе има во недела, кога ќе преовладува променливо облачно време со засилен северен ветер и со можен и слаб локален дожд, особено во предпладневните часови, меѓутоа во поголем дел од земјата ќе преовладува суво, посвежо и ветровито време. Како што информираат од УХМР, веќе од понеделник не очекува стабилизирање на времето. Ќе преовладува сончево време, со доумерена облачност и постепено благо искачување на температурата. Со топлото и променливо време и телефонските линии на Ало докторе се презафатени. Ало докторе, повелете. Да слушам. Варирањето на температурата, атмосферскиот притисок, влажноста на воздухот, ветерот, дождот се најчести причинители за појава на метеопатија, состојба која се дефинира како група од симптоми и реакции кои најчесто се манифестираат при промена на еден или повеќе метеоролошки фактори. Појавите кои се манифестираат, тегобите, симптомите кај луѓето најчесто се прво нетипични знаци. Појава на главоболка, несоница, апатија, нерасположение, вртоглавица, болки во мускулите, зглобовите, додека кај хронично болните пациенти, кај нив се потенцираат тегобите на хроничната болест. Се мисли на покачен крвен притисок, на кардиоваскуларни тегоби, на тегоби со дишењето, на болки во зглобовите, кај реуматичните пациенти. Конкретна терапија кај метеопатите нема. Да се следи временската прогноза со што навреме би се подготвиле за промените што доаѓаат. Се потенцира дека луѓето треба при топло да избегнува да излегуваат, како што е речено, на сонце во период од 10 до 17 часот. Ако излезе да биде во лесна светла облека, да биде заштитени со очила, со наочари, во домашни услови да консумираат повеќе пијалоци, вода, сокови, чај, супа, кисело млеко, значи течна храна, не зачинета, не масна и хронично болните пациенти редовно да си ја зимат својата терапија. За хронично болните се препорачува да го известат матичниот лекар за следење на состојбата и сите промени или пак да се јават на Ало докторе.